По подолго време во Штипско за прв пат не се пријавени поголеми штети во стадата добиток направени од волкот. Сепак, одстрел на штетен дивеч оваа година ќе има. На почетокот на февруари Ловното друштво од Штип традиционално ќе организира хајка за одстрел на волкот, кој оваа зима е во стагнација. Одстрелот ќе биде на подрачјето на село Сушево и Чардаклија, каде е забележано негово поголемо движење. Јануари не се направени такви хајки, затоа што волкот во моментот стагнира со својата популација и овие хајки што ќе бидат планирани за февруари, а ќе се утврдуваат во вторник од страна на извршен одбор, ќе бидат повеќе за дружба, отколку за уништување на волчи дивеч. За оваа ловна сезона Штипското ловно друштво има одстрелано само три волци, додека тој просек во претходните години бил и до 20 волци. Видите вака, последните неколку години отстрелувавме меѓу 10 и 20 волка секоја ловна сезона. Оваа ловна сезона отстрелани се само три волка. Врз основа на штетите кои се причинети, сметаме дека треба да отстреламе спрема бројната состојба што се наоѓа на теренот уште три волка. За разлика од волкот кој годинава не е активен, од ловното друштво велат дека поголеми штети од него прави чакалот, за кој очекуваат и се надеваат дека наскоро државата ќе дозволи негов одстрел. Досега ловците за секој одстрелан волк добиваат паричен надоместок од околу 3000 денари.